Се одржа јавната дебата на тема што понатаму со зеленилото во Велес која ја побараа велешките екологисти. Пред половина месец еколошкото друштво Вила Зора реагираше поради сечата на дрва во близина на итната медицинска помош. На денешната дебата ставови разменуваа екологисти надлежни од јавното комунално предпријатие општинскиот инспектор за животна средина останати граѓани. Од Вила Зора остануваат на ставот дека не смее да се дозволи сечење на долгогодишни дрва кои не ја загрозуваат безбедноста на граѓаните. Исто така побаравме од општината да воведе мораториум за сечење на сите млади и здрави дрвца на територијата на општина Велес до периодот додека се направи план за повремено, односно зонирана замена на дрвцата кои што би требало да се заменат на јавните површини. План кој што нормално, по кој што чисто изготвување покрај јавното предпријатие, општината, експерти би учествувале и граѓани на Велес од локалната самоуправа, односно од местните заедници и заинтересирани невладени организации. Со тоа што замената на јавните површини нема да биде значи, со нивно акутно соголување, него постепено заменување на одреден временски период на дрвцата кои што дотрајале со нови. Од јавното комунално предпријатие Дервен на јавната дебата истакнаа дека целта не е да се уништи зеленилото, туку секоја паркова површина да се оплемени, да се исечат само оние дрва што се небезбедни и да се разубави просторот. Тврдат дека бројката на ново засадени дрва била неколкукратно поголема од онаа на одстранети. Екологистите пак од локалната самоуправа побара да наложи етапно сечење на старите дрва. Од општина Велес со став дека во насока на заштита на животната средина, предлозите и сугестиите се добре дојдени и се надеваат дека во иднина заедно ќе пристапуваат кон решавање на овие прашања. Секогаш е човек оставен како приоритет број 1. Ние знаеме дека имавме несакани случаи кога од приватен имот настана штета, паднато дрво, имавме со смртни последици, општината го покри тоа со пари, не се битни парите, битен е човечкиот живот и не сакам да кажам колка средства на сума пари дадовме од приватен имот вело. Значи, треба да имаме целокупен катастер, се и полека, но сигурно ќе одиме она како што треба. Кај што треба да има мораториум, ќе има мораториум. Меѓутоа, кај што се доведува во прашање човечки живот, тука нема мораториум. Екологистите сметаат дека на младите дрва им треба долг период за да придонесат за заштита од ерозија на земјиште, разладување и прочистување на воздухот. Присутните денеска се сложија дека е потребно да се изготви план за дополнителни акции за засадување на дрва во Велес, посебно на околните ридови.